Почитувани гледачи, добар ден. Уште едно ново издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Конституиран Советот на Обштината. Мургашанска нов преседател. Уапсен Кумановец од Бегалец од Идризово. Бесплатен влез за утрешниот надпревар Куманово МЗТ. Поречи си три недели откако градоначалникот Максим Димитриевски стапи на функцијата, денеска беше конституиран Советот на Обштина Куманово. За председател на Советот е избрана Атина Мургашанска, дипломиран правник со положен правосуден испит. Откако беа верификувани мандатите на 33 советници, беа избрани и повеќе комисии. Денеска беше конституиран Советот на Обштина Куманово, а за председател е избрана Атина Мургашанска од коалицијата предводена од СДСМ. Во Обштинскиот Совет, коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има 16 членови, коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН е 11, ДУИ тројца, Движење Беса двајца и еден советник е од Алијансата за албанците. Предходно беа избрани председател и членови на верификационата комисија која ги верифицираше мандатите на советниците, а седницата ја воде беше највозрастниот член на Советот, Ферис Дервиши. Мургашанска е прва жена председател на Советот на Обштина Куманово. Очекува плодна и конструктивна дискусија со сите советници, која ќе биде од интерес на граѓаните. Уште со поставувањето на жена за носител на листата ја покажува својата родова определба и за родова еднаквост и својата определба за еднакви можности на сите во општеството. Покрај благодарноста за довербата, покажав и искрено сум длабоко убедена дека ќе имаме успешна и плодна соработка, дека ова ќе биде локален дом на демократијата, каде што со плодна конструктивна дискусија, со креативни предлози, квалитетна демократска расправа ќе дојдеме до најдобри решенија во донесувањето на одлуките за кои е надлежен Советот на Обштина Куманово. Мургашанска беше носителка на листата на СДСМ. По професија е дипломиран правник со положен правосуден испит, вработена во Североисточниот Плански регион и координаторка на Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Куманово. Градоначалникот на Обштина Куманово, Максим Димитриевски, им го честиташе мандатот на советниците и рече дека ќе се работува со сите советници во интерес на граѓаните на општината. Јас како поранешен член на Советот, кој што доаѓа од редовите на Советот и од представничката демократија од Собранието, ќе имам комплетно разбирање за советниците и за сите барања кои што ќе преизлезат преку нив до мене, ќе се обидам да го дадам својот максимум, да имплементирам што поголем број на проекти кои што самите ќе ги имплементираат во рамките на развојните програми на Обштината. Бидејќи знаеме дека согласно законот и статутот јас сум предлагач на актите, а Советот е тој кој што ги усвоива или ги доизменува со амандманска интервенција. Координаторот на советничката група на коалицијата за подобра Македонија Драган Петковски истакна дека ќе бидат конструктивна опозиција. Ќе се трудиме да бидеме конструктивна опозиција, да бидеме коректор на сите планови и предлози кои што ќе ги спроведува новоизбраниот градоначалник и мнозинството во Советот. Значи, ја користам оваа прилика да на сите колеги советници да им го честитам изборот и се надевам дека на една плодна работа на Советот. Исто така би сакал да изразам една наша забелешка, бидејќи поминаа скоро еден месец од датумот на избори. Градоначалникот на Куманово функционира како градоначалник веќе 20 дена, а ние чекавме месец дена за конституирање на Советот. На оваа седница беа избрани и советниците кои ќе учествуваат при склучување бракови во подрачните оделенија во Романовце, Табановце и Клечовце на подрачјето на Обштина Куманово, а беа избрани и членови и председатели на комисиите за буџет и финансирање, комисијата за комунални дејности, за култура, образование и спорт и комисијата за одбележување празници, доделување награди и признанија. Осуден убиец кој во декември минатата година избега од Идризово. Вчера вечер конечно е уапсен во Кумановско. Лицето ОМ сееше страв низ кумановските села подолг период, а според СВР Куманово во периодот на бегство сторил најмалку 10 нови кривични дела.
Скоро година дена 39 годишниот Кумановец со иницијали ОМ сееше страфни спре градските населби и села во Кумановскиот крај, откако на 12 декември минатата година избега од претворното одделение во кругот на Скопскиот клинички центар. Лицето било на издржување затворска казна за убиство и неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, а за периодот на бегство, според Кумановската полиција, успеал да изврши нови 10 кривични дела. Од слобода е лишено лицето ОМ, 39 години, кое се бараше по потерница од КПУ и Дризово. ОМ бил осуден на 20 годишна затворска казна за сторени кривични дела убиство и неовластено производство и пуштање во промет на опојни дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Истиот на 16.12.2016 година со употреба на сила и сериозна закана има побегнато од затворот од Идризово. До моментот на лишување од слобода, истиот само на подрече на Општина Куманово има извршено 10 кривични дела, од кои 6 разбойништва, 3 тешки кражби и едно одземање на моторно возило. Лицето ОМ не избега само од затворското одделение на клиничкиот центар. Заедно со него избега и 47 годишниот БК, за кого полицијата денеска не соопшти ништо. Двајцата, земајќи го за заложник чуварот на претворското одделение во медицинскиот центар, избегале со неговото приватно возило. БК на одделението бил донесен 10-тина дена пред бегството, додека ОМ таму бил веќе цела година и бил третиран како психијатриски случај и изолиран од останатите затвореници поради тоа што постоела опасност врз делот да изврши одмазда. ОМ е осуден на 17 години и 2 месеци затвор поради убиство, носење оружје и дрога, а неговиот пријател БК од Скопско на 16 годишна казна затвор поради носење оружје без дозвола, дрога, но и киднапирање. Името на ОМ се споменува во полициска акција од 2006 година, кога заедно со уште четворица кумановци извршиле повеќе разбойништва низ Кратово и Куманово, каде во селата вршеле насилства и грабежи на семејства за кои знаеле дека имаат парични заштеди од продажба на добиток или заштеди обезбедени од работа во странство. Тогаш 24 годишниот ОМ беше приведен заедно со уште три лица, а против петиот член на групата потерницата остана активна. Според официјалните архивски податоци, во кражбите и насилствата успеале да се здобијат со противправна корист од над 5 милиони денари. Иако од полицијата нема официјални информации, на 24 декември минатата година околу 20 часот во Куманово на улицата 11 октомври со закани со пиштол ОМ одзел такси возило и избегал. На 27 истиот месец околу 19 часот и 26 минути во Куманово во маркет во населбата Карпош ОМ наводно извршил разбойништво над вработените, со пиштол удирал врз продавачката и одзел 57.000 денари. Во низата сторени кривични дела БК за прв пат како соучесник на ОМ се јавува во вооружена кражба сторена на 2 јануари годинава во 12 часот во полициската станица Куманово ЗС, инаку судија во основниот суд пријавил дека во неговата викендица во местноста Зубовска река, атар на село Зубовце, над него и неговиот сосед, двајца непознати сторители извршиле разбойништво. Двајцата затвореници првени им одзеле пари во износ од околу 10.000 денари и нивните мобилни телефони, заедно со DVD, телевизор, сателитски ресивер, појачувач и музички миксети, пошто ги врзале и избегале со возилото на Кумановскиот судија. Посебната единица Алфи на Министерството за внатрешни работи долго време трагаше по избегање од Кумановец, пошто вчера во местноста Минкова Колиба е лишен од слобода. Јавната установа меѓуопштински центар за социјална работа Куманово информира дека од 15 ноември годинава стартува годишната обнова на документи за корисници на социјална парична помош која ќе трае до 31 декември. Корисниците со себе треба да понесат лична карта за сите полнолетни членови и носителот на правото лично да го поднесе барањето во центарот. Последниве десетина години општата болница се соочува со недостиг на медицински персонал, пред се лекари специјалисти. Барањето за вработување на нови медицински лица во болницата веќе е доставено до ресорното министерство. Надлежните од Кумановската болница очекуваат во наредниот период да се надмина проблемот. Општата болница која го покрива речиси целиот североисточен регион се соочува со недостиг на лекари. Проблемот го потврдуваат и надлежните од јавната здравствена установа. Речиси да нема одделенија каде има доволен број лекари. Директорката Снежана Захариева, која долги години работеше како анестезиолог, вели дека е свесна за овој проблем кој во најбрзо време мора да се реши. Во болницата има 75 лекари специјалисти, но за да се функционира оптимално потребни се дополнителни 50 на лекари. Со поголем број вработени
здравствени лекари ќе се растоварат дежурствата, а пациентите ќе добијат соодветна здравствена услуга. Во секое време една ваква болница мора да има квалитетен стручен кадар, мислам пред се на лекари специјалисти. И онаму каде што во моментот има доволен број, старосната граница е веќе отидена над 50 години, а со оглед на тоа што една специализација трае минимум 4 години, некои се и 5, мора веќе да мислиме дека е алармантна ситуацијата со испраќањето на нови лекари на специализација. Вие мора да го способите тој кадар за да се врати едуциран и оспособен за самостојна работа. Хронично ни недостасуваат лекари специјалисти, значи на инфективното оделение. Физикална медицина функционира со само еден лекар специјалист, за жал. Ренген диагностиката исто така, старосната граница е сите се над 55 години. Имаме исто така недостаток на анестезиолози. Хирургија и интерно се добро екипирани, меѓутоа и на хирургија веќе ќе почнат со заминување во пензија, така да постојано мора да се обновува кадарот. Да не заборавам некој, меѓутоа речиси на сите одели имаме потреба, гинекологија исто, дури ангажираме дежурачи од Скопје. Проблемот со недостигот на лекари е што дел од персоналот последниве години заминуваше да работи во приватното здравство, а дел заминаа во западноевропските држави. Моментално во болницата има 660 вработени. Болницата склучува договори со десетина лекари кои доаѓаат од скопските клиники за помош, но и покрај тоа оваа бројка е мала за покривање на потребите на пациентите во североисточниот регион. Менаџерскиот тим остварил средба со ресорниот министер, проблемот е предочен, барањата се поднесени и сега се очекува одговор од надлежните. Проблемот со недостигот на лекарите се провлекува изминативе 15-тина години, а неговото решавање ќе значи подобра, брза и ефикасна услуга за пациентите од североисточниот регион кои помош бараат во Кумановската болница. Обшта болница Куманово одвои 1,5 милиони денари собствени средства за набавка на 10 нови апарати за физикална терапија, со кои пациентите ќе ја добијат потребната електротерапија на еден апарат. Апаратите веќе се ставени во функција, така што пациентите нема да имаат потреба да одат од една во друга просторија на оделението за физикална терапија. Не е голема инвестиција, но сепак е многу значена за пациентите. Ако претходно истата терапија ја добиле на 4 до 5 апарати и затоа морале да одат од просторија во просторија, сега истата терапија ќе добијат на еден апарат, со што побрзо ја добиваат потребната терапија, изјави директорката на болницата Снежана Захариева. Директорката информираше дека со собствени средства во висина од 2 милиони денари обезбеден е апарат, потребен за операција на катаракта, со што пациентите од регионот нема да имаат потреба да одат во Скопје за ова процедура. Со свечена академија, синоќа во Занаетчискиот дом се одбележа 110 годишниот јубилеј од постоењето на градската музика. Кои се почетоците на здружението, од кога функционира и какви се признанија има добиено, ке слушнете во следниот прилог. Со богата културно-уметничка програма Градската музика Илинден синоќа во Занаетчискиот дом пред бројни љубители на овој вид на музика одбележа 110 години од постоењето. Свечената академија е воедно и по повод празникот на градот 11 ноември. Пред присутните се обрати председателот на Градската музика Ѓорги Спасовски, кој зборуваше за почетоците на здружението. Истакна дека во Куманово првиот дувачки оркестар бил формиран во далечната 1907 година. До 1960 година делувал како секција на Синдикалното културно-уметничко друштво Панче Пешев, но по реорганизацијата се издвоил како новоформираниот КУД Илинден. Но председателот нагласи дека го загрижува што се намалува бројот на членови бидејќи се работи за повозрасни лица, а мал е интересот на нови музичари. Во културно-уметничко друштво Илинден, покрај дувачкиот оркестр се формирани и народниот, забавниот, како и вокално-инструментниот состав Клечери и хорот Магдалина Антова. Покрај текот на работење за одбележување и одржување на културна манифестација средно на дувачките оркестри од Сара Македонија. Вкупно беа одржани 12 средби, при што љубителите на дувачкото музицирање се воодушевува на музичарите од Македонија, но и на уметничките вредности на оркестрите, гости од Варажден, Любљана, Травник, Словенска Пожега, Титоград, Лесковац, Збор, Заечен и Љубушки. На овие среди наступуваше и женскиот хор Магдалена Антева.
Исто така, забавниот оркестр на градската музика Илинден со успех организира и 7 фестивали на растејано детство. Првиот човек на градот, Максим Димитриевски, истакна дека е чест со оваква манифестација да се одбележи овој значаен јубилеј. Ние како граѓани имаме голема чест да имаме една ваква голема традиција, еден ваков јубилеј, 110 години. Во моје име, во име на граѓаните, ви одавам признание, почитувани наши комановски музичари, почитувана наша градска музика. Но воедно и во духот на јубилеот 500 години постојање на нашата општина, кој што треба заедно, сите заедно да го прославиме 2019 година. Еден огромен јубилеј, државен јубилеј, Куманово ќе прославува 500 години од своето постојање. Голема историја. Вие ќе го добиете своето место на тој настан, дефинитивно подмладени, опремени, онака како што доликува на секој град, на секоја сериозна градска музика. Како гости на концертот настапија истакнати музичари од градот, но и членовите на културно-уметничкото друштво Кут Ѓоко Симоновски при Сдруженијето на пензионери. 8 декември Свети Климент Охридски е последниот неработен ден за сите граѓани. Овој ден се паѓа во петок, па ќе отвори можност за продолжен викенд. До крајот на годината неработен ден имаат граѓаните од албанско потекло, кои на 22 ноември во среда ќе го слават денот на албанската азбука, додека 21 декември четврток е неработен за турците, кои го слават денот на наставата на турски јазик. На 25 декември продолжен викенд ќе имаат и со граѓаните католици, бидејќи тогаш тие го празнуваат католичкиот Божиќ. Да се борат до крај да го покажат градот во најдобро светло, им порача градоначалникот Максим Димитриевски на ракометарките од женскиот ракометен клуб Куманово на денешниот прием по повод нивното заминување во Полска, каде во недела и понеделник ќе се надпреваруваат против МКС Селгрос Лублин во рамките на челендж купот. Ракометарките и раководството на ЖРК Куманово денеска остварија средба со градоначалникот на Општина Куманово, Максим Димитриевски, кој со најави за поголема поддршка им посака многу успех на престојните два надпревари кои ќе се играат во рамките на ЕХФ Челендж Купот во Полска против составот на МКС Селгрос Лублин. Како што потенцираше Филип Додевски од управниот одбор на клубот, поради намалување на финансиските трошоци кои Општината ги имала како поддршка за нивното патување во Полска, двата надпревари ќе се играат на гостински терен. Градоначалникот Максим Димитриевски не вети дека од наредната сезона ќе ги поддржува сите спортови, односно нема да ги насочува средствата, повеќе од средствата кон кошаркарскиот клуб. Што се несува до надпреварот со Лублин, значи таа екипа се бори за првото место во шампионатот на Полска. Има одлична екипа, солидна екипа која што е негде во рангот како што е Вардар кај нас, женскиот клуб Вардар. Чекувам сега нашето, значи нашата држава, нашиот град да го представиме во најдобро светло, да изиграме добри два надпревари, да постигнеме што повеќе голови. Градоначалникот Димитриевски со порака да се борат до крај и во вистинско светло да го представат градот и државата, им посака успех на ракометарките на Куманово. Те верувам дека нашите сограѓанки, спортистките од Куманово ќе не представат во вистинско светло и ќе ни израдуваат со победа. Од друга страна, сакам да искористам оваа прилика и да кажам дека во дел на планираните средства во 2018-2019 година, согласно програмата за работа во спортот во нашата општина, сите средства кои што општината ќе ги стави на располагање, ќе бидат дисперзирани соодветно до сите спортски клубови со цел да се даде еднаква можност на сите, и во делот на развојот на спортот, и во делот на поддршката на спортот и спортските активности на клубовите, во делот на она што значи нивно активно учество во лиги на надпревари. Градоначалникот во ракометарките гледа голем потенцијал и истакна дека треба да се развиваат овие спортски таленти кои еден ден ќе го представуваат Куманово на меѓународната сцена. Сепак управата и тренерите на клубот не се премногу оптимисти за надпреварите, со оглед дека полскиот состав е најдобриот во нивната држава. Знаеме дека екипата на Лублин од Полска е многу квалитетна екипа, дека мислам дека е на прво место во Полска, 14 кратен првак на Полска, но ние одиме за да изиграме што подобро такмица и едно
тоа не е очекувањето дека не можеме ништо по конкретно да сториме, него да изиграме што подобро на двете утакмици, па резултатот како ќе биде, нека биде. Надпреварите се играат во недела и понеделник со почеток во 18 часот и 30 минути, а ова е второ учество на Кумановскиот состав на престижното надпреварување во ЕХФ Челиндж Купот. По повод денот на градот, утре љубителите на кошарката ќе имаат слободен влез на надпреварот Куманово МЗТ Скопје аеродром. Меч кој се игра во рамките на домашниот шампионат со почеток во 17 часот и 30 минути. Освен промената на председателската функција во клубот, каде доаѓа Младен Давидович, нов спортски директор е Дарко Петковски, а со младинската школа ќе раководи Милош Нинковиќ. Љубителите на кошарката утре ќе може да навиваат на надпреварот Куманово МЗТ Скопје аеродром без да платат билет. Одлуката управата на клубот ја донела во пресрет на празникот 11 ноември, најави денеска новиот ВД председател на клубот Младен Давидович. Како што посочи на денешната пресконференција, неговото присуство во клубот од 2010 година и доброто познавање на ситуацијата во кошарката ќе доведе до позитивни промени на кошаркарската сцена во Куманово, а за освежување на ростерот допрва ќе се разгледуваат финансиски можности. Финансирањето до сега на клубот беше исклучително само од општина, што во наш прилог иде сега и тоа дека законот за спорт се менува, ќе направиме услови, ќе направиме позиција, ќе направиме клуб каде што ќе сакаме да привлечеме и спонзори од страна, каде што ќе ни бидат додатна финансиска инекција на самиот клуб. Генерално ветувањата се тие, работа не чека, клубот е во тешки финансиски моменти каде што се надевам дека заедно со луѓето што ме поддржуваат во наредниот период ќе ги надминем. Како што посочи Давидович, новиот градоначалник дава голема поддршка за кошарката, а колку средства ќе има за следната сезона допрва ќе се знае со новата програма за спорт во општина Куманово. Утре кумановци го пречекуваат повеќекратниот шампион на Македонија на големиот ривал МЗТ Скопје аеродром, а за прв пат со тренерот Александар Петрович, кој претходно беше на клупата токму на овој клуб. Тој како и сите во клубот очекуваат утре полни трибини кои ќе дадат поддршка на играчите за што подобар резултат. Одигравме еден меч о надпревар у Тирана, каде имаше и добри моменти, имаше и многу лоши моменти на кои треба во наредниот период да се работи. Меѓутоа, календарот е таков згуснат, не чека утре тешка утакмица против МЗТ, па уште победна утакмица против Фени, па у среда имаме Сорилски и да кажеме утакмица не е ни таа лесна со Кожув. Значи за 10 дена, 4 надпревари. За утрешниот надпревар, сега, ја тука не би навлегувал фаворит овај, фаворит онај, кај мене нема, ние играме на домашен терен. Момците, задоволен сум од нивното залагање, некои тактички замисли, што ги имам јас, ќе видиме колку можеме да ги спроведеме. Според репрезентативецот Димитар Караджовски, промените на тренерската позиција, раководството, но и четирите порази во последната секунда на надпреварувањата се тешки за играчите, но се надева на промени на таквата ситуација. Би ја повикал исто и публиката да не знам да почнат некако на повеќе да доаѓаат, зашто некој начин тоа сите знаеме дека овде е вистински шести играч за Куманово и така да пред 3-4 години кога дојдов тука, до сега малце работите се сменети. Али се надевам дека пак ќе се врати таа вистинска еуфорија и тој жар за кошарка. Така да се надевам утре и со сите промени што се деси и сите муабети дека ќе почне некако работа да се одвива на подобро што се днесува до публика. Така да играчите се тие состојате, тој сега да сега ние ќе даваме све од себе како и секојаш до сега и се надевам дека на некој начин ќе тргнеме на своја една домашна победа против еден ривал кој што сите го знаеме и пак да зачекориме со неколку си победи, да се вратиме на некој си старо место и отом потом да се решаваат сите останати работи. Надпреварот утре започнува во 17 часот и 30 минути, а вратите за публиката ќе бидат отворени за заедничка победа на кошаркарите и навивачите. Освен промени на председателската функција каде дојде Давидович по оставката на Виктор Божиновски, нов спортски директор е Дарко Петковски, а со младинската школа ќе раководи Милош Нинковиќ. Во продолжение ќе ги проследите кратките вести од Македонија.
Македонија и Црнагора имаат отворени и неоптоварени билатерални односи, но потребно е да се работи на подобрување на економската соработка меѓу двете земји, оценија по денешната средба шефот на македонската дипломатија Никола Димитров и неговиот црногорски колега Срдјан Дармановиќ. На средбата било разговарано за искористување на потенцијалите за економска, но и за соработка на полето на културата и на транспортот. Владата попладнево ќе ја одржи 37-та седница на која ќе го разгледа и ќе донесе одлуки за предлог буџетот на државата за 2018 година. На седницата Министерството за финансии ќе го достави на разгледување и предлог законот за извршување на буџетот за наредната година. Покрај буџетот на дневен ред на денешната седница се уште неколку точки, од кои една се однесува на кадровски прашања. Три простории и кровната конструкција на градежниот факултет во Скопје се уништени во пожарот, а сега веќе локализиран што избувнал утринава. Во пожарот нема повредени, иако внатре имало студенти кои полагале колоквиум. Пожарникарите речи си 1 час од 12 возила го гаснеле огнот. Се утврдуваат причините поради кои настанал пожарот. Времето денеска во Куманово беше сончево, дуваше северен ветер. Максималната температура изнесуваше 13 степени, а минималната 3. За утре метролозите најавуваат сончево време, а ќе дува западен ветер. Дневната температура ќе достигне до 13 степени, додека утринската ќе се намали до 4 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме и денешното издание на Дневникот. Ви посакувам убава и пријатна вечер, од мене довидување.